Dobro večer, počitovani. Preko soveti на stručne lice и со соодветно третирање на производите за заштита на овошните насади, ќе се дојде до поголем квалитет на охридската цреша. Токму тоа беше поводот за да се одржи предавање за заштита на црешовите насади во Организација на Сдруженијето на земјоделци Охридска среша 2015, а во соработка со Фитосанитарната управа на Република Македонија. Предавањето за охридските земјоделци се одржа во салата на Општина Охрид, а на истото имаше експерти од Италија кои што ги пренесоа своите искуства на охридските земјоделци. Веќе ја најавив темата на импромту почитувани – земјоделството и охридската цреша. Мои вечерашни гости – Милчо Трајчевски, инженер агроном, и Ванчо Стојановски, представник од Сдруженијето на земјоделци и охридска цреша. Останете со нас, ова импромту. Темата е најавив. Охридската цреша и земјоделството. Уште еднаш гостите мои вечерешни, Милчо Трајчевски, инженер агроном, Иванчо Стојановски, Сдруженијето за земјоделци Охридска цреша. Добро вечер, добро ни дојдовте. Добро вечер и поздрав до вашите гледачи. Благодариме на поканата. Во името на сите и од гледувачи на цреши во нашиот регион. Така, а има се повеќе на нашето задоволство да се надеваме дека за Охридската цреша еден денес се слушнало и многу подалеку на светско ниво, да се надеваме дека ќе ја презентираме, представиме и дека ќе извозуваме во многу места широм светот. Вчера во информативните блокови на регионалната ОДВА телевизија одеше тој прилог во кој што накратко ги информиравме гледачите за она што се случуваше, значи за самата некој вид обука која што имавте од експертите од Италија. Најпрво да бражам. Значи, на чија иницијатива се одржа овај состанок, кој беше организаторот, од каде идејата да токму од Италија имаме експерти, дали се тие оние кои што најмногу може да помогнат за нашиот бренд? Да. Повелете. Па, само би дал еден краток вовед во емисијава. Добро е што во последниве 7-8 години во нашиот регион, верувајте, десеткратно некаде се зголемија црешовите насади, бидејќи факт е дека Охридскиот регион со својата податлива клима овозможува одведување производство на цреши со навистина специфичен вкус. И во секој случај, значи, како што вие најавивте и то како ни е потребна едукација, посебно во пресрет на климатските промени. И пред десетина дена добивме информација од фитосанитарната управа од Скопје дека планираат во Охрид да се одржи на таква трибина. И нормално нашата должност беше да ги организираме земјоделците во Охридскиот регион. Тука ни помогне Агенцијата за развој на земјоделието. И бевме пријатно изненадени тоа како добар одзив имавме на таа трибина, имавме што да слушнеме од гостите од Италија. Па, ова јас би го оценил како едно надпросечно успешна средба. Лично бев и пријатно изненаден од бројот на присутните, за разлика од многу други средби кои се оствариле. Благодариме на фитосанитарната управа што ни овозможи на вакво искуство во соработка со задругата. Верувам дека голем дел заслугот за другата беше бројот на присутните. И мислам дека предавањето беше на место и на времено. Така да доста позитивни работи излековме од ова предавање. Така. До сега некако самостојно, како поединци нели се боревте, веќе кажавме дека самото производство зависи и од климатските промени, зависат многу надворешни услови кои што влијаат, поготово во периодот нели пред да се берат, може да се направи голема Беле, вие точно ќе кажете во кој период климатските промени најмногу може да влијаат, нели дождови, град и ред други такви природни појави кои што не се случуваат во последно време. Кажав, се боревте досега самостојно, еве ова обука, нели сигурна сум дека ви даде многу идеи на кој начин може да се делува за да се заштити и за да се има повеќе плод. Кога треба да се собира. Па вака, нас земјоделците честопати знаат да не збунат временските неприлики, јас би кажал, следствено на климатските промени кои исто како се изразени во последните години, иначе повеќе пати ние не знаеме правовремено, не секогаш интервенираме правовремено и на соодветен начин, со соодветни препарати, значи, пак да напомнам... И покрај најавата на метеоролозите навремено, да речам како... Сепак навремено се најавува. Да, апсолутно, али верувајте, значи, одредени болести веќе и штеточини не ни се јавуваат во одредени периоди како ете усталени години и плюс да напомнеме дека вие веќе ни јавен нов штетник во овошните насади,
повеќе нова тема би му препоштил да зборува. А Мирче, во таа насока, бидејќи ние се уште добар дел, за жал, од нашите земјоделци, не практикува да користат стручни совети. Значи. И без тоа, верувајте, се повеќе ќе лутаме, бидејќи ако дозволиме штетникот или болеста да земе замав, касно е веќе да реагираме и многу ќе не кошта сето тоа финансиски. А и сигурно губиме и на квалитетот на плодовите во тој случај така. Јас користот вчерашното предавање гледам од два аспекти. Значи, едниот аспект е директно задржување на проблемите кои се уваат, оно што не запозна експертите од Италија, значи на проблемите во однос на болесни и штетници, конкретно и овај новиот штетник што ево најава и што веќе треба да го очекуваме кај нас, ако не е веќе и дојден, тоа е штетник од дрозофила Сузуки, јапонска мува. Така да... Тоа е едната корист од предавањето кое го имавме. А втората корист, која е можеби поголема, ама која треба да ја прочитаме помеѓу редови, е да видиме на кој начин професионалните земјоделци се поставиле во однос на земјоделието и како треба да се работи и како се работи во развиените земјоделски земји. Значи, ние бевме запознати тамо во еден од најголемите земјоделски производствени региони во Италија, регионот на Емилија Романја. Може би во Европа. Да, каде што се прво се земјоделците многу покрупни, второ се и самите тие се укрупнуваат, се здружуваат. Значи, како е тамо сето тоа поставено, секако со помош на јавните институции, дека тоа оди преку прогнози на болести, преку пратење на летот на штетните инсекти, преку прогноза на појавата на штетните инсекти. И тоа е единствениот правилен начин на кој што треба да се работи во земјоделието. Вие не можете да прскате пред да стручното лице да ви опосети насатот и да ви каже со што и кога треба да прскате. Или не можете да извршувате прихрана пред да направите анализа на почва. Сето тоа во нормалните развиени земјоделски земји функционира на тој начин и таа е насоката во која ние треба да се движиме. Значи, тоа ни беше вчера на многу сликовен начин презентирано и верувам, ние, нашата фела, тоа го знаеме кај треба да се движиме. Треба да се убедат и земјоделците дека треба да се окрупнат и дека во таа насока треба да одиме со набавка на опрема и со поголема соработка со стручните лица. Кај нас во целиот тој синџир се уште ни фали алката на делот на како на најбрз и на најтранспарентен можен начин достигнувањата на науката да се пренесат на јазик разбудлив до самите фармери. Значи, тој дел тука уште ни фали и тука треба да работиме. А, значи, сето тоа, ова е во насока и, значи, најголемиот дел од вчерашната трибина се посвети на тоа да одиме, значи, со по-софистицирани, понекојаш и со биолошки препарати, се со цел, значи, да го зголемиме квалитетот и родот, колку во овој случај на срешата, а со помалку третмани, што значи и помала деградација на животната средина, помали издатоци и повисока цена, следствено на тоа со поздрав производ на пазарот. Значи, претежно беше во таа насока трибината, бидејќи ние многу работи мора да менуваме, да пристапиме кон интегрирано земјоделие. Ако не ги исполниме одредени критериуми, ние тешко да утре ќе можеме нашата цреша да пласираме и на рускиот пазар. Бидејќи све, ова не значи, значи да не сватат земјоделците дека ќе имат некои рестрикции во однос на третманите, значи, апсолутно, како што кажа Мирче, и то како ќе ни добро дојде науката, ако ја користиме, значи, со помалку издатоци, помалку третмани. Едукацијата е многу битна. Во овој случај, значи, да не се плаша земјоделците дека поради сиве во нас ќе имат рестрикции. Напротив, ќе се упрости и ќе ни се олести работата. Споменавте помалку прскање, нели? Така народски кажано, ние барем кога купуваме производи, без разлика дали станува збор за цреша или било кој друг производ, секој се прашува колку е прскан самиот производ. Да прашам со каков тип на препарати се прска, дали органските ѓубрива се користат, колку се користат и дали тие навистина ја зголемуваат цената на производот? Дали самите ѓубрива се поскапи или пак самиот начин на производство затоа што одиме на органско производство е поскап? Вака, за да го објасниме тоа, најпрво треба да расчистиме два термини од терминологијата, за да не биде на сите појасно. Значи, имаме термин интегрирано земјоделско производство и имаме термин органско производство. Кај нас моментално
освен тие што се органски сертифицирани, останатите се на конвенционален начин на производство. Помалце ги има, нели, оние со органско да, производство? Да, многу помалце, да. А, тоа го слушнаме вчера од предавачите, значи во земјите на Европската Унија, најконвенционален условно начин на производство, каде што законски се обврзани земјоделските производители да го потребуваат интегрираниот начин на производство. Значи не ова конвенционално кое ние го познаваме. Интегрирана заштитна растенија е, или интегрирален начин на производство е тип на производство каде што се користат сите генетски, агротехнички, помотехнички, биолошки мерки, сите мерки кои ви се дадени на располагање, кои што може да ги искористите, на крај се става хемиската заштита. Значи, се со цел да се одбегне или да се минимизира употребата на агрохемикали во земјоделието. Што подразбира тоа? Значи, конкретно, во случајот, ако сакам да подигнем насад од јаболко, во микролокација каде што знам дека има голема релативна влажност и дека имам проблеми со појава на пепелница, ќе барам сорта која отпорна на пепелница. Значи, тоа се генетски мерки кои може да се преземат. Селекционирање на нови сорти отпорни на болести на штетници. Помотехнички мерки, фрезирање, мулчирање, резидба, правилна резидба, консултирање на стручни лица, на крај да се стави, веќе која не може, да се употреби агрохемиските средства. Тоа е интегриран начин на производство и тоа не е толку страшно колку што звучи. Тоа треба само малу поголема соработка со науката и со стручните лица. Да. Органско производство е сосема друг начин на производство, каде што се критериумите строго поставени, органскиот производител кој е сертифициран или кој е органски производител во преод, оди по строги критериуми препорачани, е подложен на надзор на сертифицирани тела, кои него го контролираат и на крајот го сертифицираат, и му издаваат потврда за органски производ. Органскиот производ, разликата во цена меѓу органските производи и класичните производи, се должи на два фактори. Првиот фактор, кој се уште многу предонесува и уште долго време ќе предонесува, е што секогаш уште долго време побарувачката за такви производи ќе биде поголема отколку понудата. Знаете, поголема побарувачка генерира повисока цена, што е добро за производителите. А второ, и е навистина потешко да се произведе, бидејќи што ограничени во можноста за употреба на ѓубрива и на пестициди. Значи, многу потешко производството, се сочувате со потенцијални поголеми ризици, поголеми загуби потенцијални и мора производството е поскапо. Западот одма оддам на веке. Само да надополнам уште нешто, Мирче што кажа, многу се битни, значи, превентивните мерки, значи и испитување на почвата, одредени сорти, одредени подлоги и навремено, значи, интервенирање во овошниот насад со често негово пратење. Било што во природата, исто како и човекот, од поради временските неприлики доживува одреден стрес, така и овошните насади кај црешата. Значи, покрај превентивната заштита, многу битна е и исправната прихрана на растенијата. Во секој случај, исправно, добро нахрането растеније, многу полесно ќе ги преброди временските неприлики, односно, помалку ќе биде подложно на стрес, односно, болести. И тоа, значи, многу абсолютно, да. Без значи соодветна анализа педолошка не е во ред да ги ѓубриме овошните насади, ем што некогаш можеме спротивниот ефект ако без анализа да го постигнеме или непотребно трошиме финансиски средства, може би имаме одредени почви каде не му е потребна толку прихрана како што ние обично мислиме, значи. И овдека само малку би напомнал колку се битни тука органските ѓубрива, бидејќи ако ги храните растенијата со природни органски ѓубрива, во секој случај се многу поисправно исхранети и потпорни на болести, за разлика од класичните минерални ѓубриви кои се на западот веќе одамна исфрлени. Имаме се уште во употреба и минерални ѓубрива само со одредени додатоци. Али многу значи подобро, поефективно ако користиме органски ѓубрива. Тие во прва врака ви изгледа дека се навистина се нешто поскапи, али на крајот кога ќе направиме рачуницата многу повеќе добиваме. Исто така и со употребата на органски пелетирани ѓубриви во почвата, ја вракаме структурата на почвата. Кај нас почвата, поради предолго трајна и морам да кажам, нестручна употреба на минерални ѓубрива, веќе народно кажано се испосна почвата, се засоли, се осиромаши, така да тоа е процес кој трае децении. Нарушено балансот во почвата. Апсолутно, не може со една или две години употреба на органски ѓубриви ние да ја вратиме почвата во првобитната состојба, меѓутоа ќе се движиме во тој правец.
И тоа е втората корист од употребата на органски ѓубриво покрај исхраната. И морам да кажам, кај нас се уште исхраната е неправилно запоставена, кај нас кога немаат пари за меделците, секогаш немаат пари за ѓубриво, пестицидите му се на прво место, а таа е најмалку важна колку заштитата. И се уште ќе кажам дека заштитата и исхраната кај нас се врши се уште паушално. По некои си претходни сознанија од минати години, по некои си споделување на искуства со други колеги, по некои си празници верски. Така да праговите паѓаат, ево, нај сликовит пример е порано кај виновата лоза. Старите кажуваат дека виновата лоза се прскала до Петровден. И сега и други сакаат додат во таа насока, меѓутоа им се расипува после Петровден затоа што се продолжи овај периодот кога може да се развиват болестите и штетниците. Или јаболковиот црв до пред 15-тина години, бидејќи се уште немаме кај нас масовно употреба на феромони за пратење на летот на јаболковиот црв, до пред 10-15 години појавата на првата генерација беше почеток на јуни. И ние паушално тогаш третиравме. Сега имаме години кога првата генерација се појавува 20 мај. Значи мора дози со пратење, заштитата и исхраната се врши со пратење на терен и со препораки од стручњаци, никако поинаку. Така. Може би треба и повеќе ваков тип на емисии да работиме еве конкретно. Абсолютно, рековме едукацијата е на прво место. Овој начин е најдобриот за да стигне до оние на кои што е најпотребно сето тоа. Го споменавме органското производство, нели знаеме дека е најбарано, поготово западот одамна препознал што треба да се јаде, нели, кога веќе го имаме, но кај нас кажавте дека многу помалку се произведува органска храна. На кој начин треба да се движиме? Сметате ли дека треба што повеќе да се насочиме кон ова производство? Затоа што кажавте дека кога ќе се направи на крај пресметката, сепак испаѓа дека е многу по-исплатливо. Не, мислев и во конвенционалното производство, можеме да ја користиме... Добро, да се користат така. Те органските. Но сепак, зборуваме за органското производство. Во однос на органското производство, значи, односно во однос на секоја нова работа, кога се препарува, се почнува. Јас лично препорачувам секоја нова работа или ново некој искуство во земјоделието да се почне на некоја помала површина. Органското производство бара многу попрофесионален пристап од однос на тој кој го применува. Значи многу повеќе знаење, многу повеќе искуство, ризиците се многу поголеми, е исплатливо и ќе биде уште долги години исплатливо. Меѓутоа, на многу трибини, јас тоа сум го кажал, може доаѓаме во конфликт со еколозите. На денешново ниво на развој на земјоделската наука, се уште не можеме светот да го прехраниме со органска храна. Значи, не можеме да произведеме толку масовна органска храна, да цел свет би јадел здрава храна. Значи, тоа е, се уште органската храна, храна за избраните, тие кои што може да се дозволат, сите сакаме да јадеме здраво, ама дали може да се го дозволиме тоа. А иначе, од аспект на фармер, на производител, од аспект на предузимач, апсолутно препорачувам да се оди во таа насока, бидејќи со правилен пристап е многу исплатливо. И бенефитите се многу поволени. Македонија има релативно добри услови за производство на органска храна, бидејќи познато е дека пожелни региони за производство на органска храна се падините на планините, каде имаме повеќе струјање на воздухот и секогаш тука, значи, близко ни се природните услови незагадени, шуми, каде што вираат предаторите. Апсолутно. Значи, и општо како регион Македонија многу помалку загадена од земјите каде што има интензивно земјоделско производство. И за среќа, значи, Македонија, како што вели Мирче, во Македонија не беше развиено интензивно земјоделието и пополека расте свеста кај земјоделците, значи се уште почвата во Македонија е на некое добро ниво, ја би рекол, кондиција, значи, се уште доволно здрава, бидејќи со неправилното ѓубрење децени наназад во одредени региони, верувате, имаме веќе изгубено милиони хектари, неповратно. Македонија за среќа тоа не е случај, плюс не сме индустриализирана земја. Конкретно јас десетина години се трудев, значи одредени производи ги одгледував на органски начин, али во секој случај не можете да добиете вие сертификат, бидејќи до вас има конвенционално производство, али мене ми беше цел да, значи, да добијам што поздрав производ и да си одржам почвата, значи, здрава и во кондиција, што е многу битно, бидејќи ние понекогаш несвесно, што поголем профит
Значи да извлечеме од година 2-3, не мислејќи понатака, таа ние почвата, не можеме ние да именуваме тоа. Како тука треба да внимаваме и верувајте, луѓе кои што не сакаат да ја разберат природата бидејќи земјоделието, културите ви се жива материја секојдневно, треба да ги пратите и почвата, бидејќи ако сето тоа ги испуштите од раце, значи ќе изгубите кондицијата на почвата, па ќе кажам не можеме да именуваме, таа не е една единствена. И овој пристап ние што го заговараме за правилна употреба на агрохимикалија, односно за преминку на интегрирано производство, и тој пристап нас ни ветува поголем профит. Ние не викаме сега земјоделците, значи со правилна примена, зошто да прска 12 пати ако може заштитата се постигне со 8 пати. Така. Зошто вие да ставите 300 мл од некој препарат ако со 200 ја вршите работата? Зошто да ставите азот ако анализата на почва ви кажува дека 3 години немате потреба од азот? Па вишокот ви е многу поопасен отколку недостатокот на некој елемент. Вие ако направите вишок, а и што сте ги фрлиле палите? Значи буквално сте го фрлиле ѓубрето, ама ќе блокирате и 2-3 други елементи кои ги има во почвата, растението немаше да ги да ги прими. Имаме тема ве многу обширна, значи остануваме ние тука, продолжуваме за некоја минутка, одиме со реклами, почитувани. Да, ова е импромту, почитувани. Денеска зборуваме за црешата, значи охридската цреша, за која што имаше предавање за заштита на црешовите насади со експерти од Италија. И нашите земјоделци разменуваа искуства, може слободно да кажеме дека и нашите земјоделци може би кажа своје искуство на експертите, без оглед на тоа што тие дојдоа да дадат совети како треба да се третира нашиот бренд охридската цреша. Уште една за оние кои што може би и подоцна се вклучија во емисијава, почитувани мои вечерашни гости се Мирослав Трајчевски, кој што е дипломиран инженер агроном, и Ванчо Стојановски, Сдруженијето на земјоделци Охридска цреша 2015-та. Значи, зборувавме за самата требина, зборувавме за тоа кој начин ние го користиме во производството на цреша, зборувавме за органско производство на цреша, категорични, сите констатиравме, сите знаеме што е најдобро да се конзумира како храна. Јас би сакала и тоа да прашам дали она органски произведена храна навистина оди најголемиот дел за извоз или па ни останува и тука по нешто. И на во кој правец ние како регион треба да се движиме? Значи, дали и кој начин да го одбереме за производство? Има и тука органска храна произведена. Нормално, ако цената за извоз биде повисока, секој производител ќе се труди. Да, меѓутоа, сакам да кажам, барем од страна на консументите, да бидат сигурни дека законот тоа добро го пропишува. Кај нас, ако има етикетата, дека да не се плашат од дека е ставена туку така. Значи, таа храна што ја купуваат со наша етикета, со нашето знакче, е органска храна. Во однос на потребата на пестициди последните години се е доведе некој рез, значи се забранија увози од доста земји каде што се сомневаме во потеклото и во квалитетот на пестицидите. Моментално, значи, увозот може да се направи само на пестициди кои се на анекс 1 листата на Европската Унија, така да тој и од таа страна сме автоматски заштитени. Останува само да го решиме делот на правилна употреба на агрохимикалиите, на тие што ни се на располагање. Бидејќи и вие, ако имате добар препарат, ако лошо го употребите, ќе добиете лош ефект. Да, тоа веќе констатиравме дека треба совет со стручните лица постојано да се има, за да не се прска премногу. Споменавте 12 прскања, 8 прскања. Која е она? Зависно за кој тип на... Да не бидеме сега паушални, нема правило, значи нема правило. Тоа се зависи од условите на терен. Сепак, во годината. Да, црешата бара релативно помалку третмани во однос на други култури, конкретно кај нас е болкото. Значи, сега кога спомнавме, значи тоа другите... значи дека полесно е да се произведува? Да. Полесно е, во одредени периоди таа е може би поосетлива, али со навремени третмани не би имале никакви проблеми. И плюс, црешата е апсолутно важи како и најпрофитна култура воопшто овош на Балканот. Значи, видете, јас секогаш вака... Издржлива ли е на пониски температури? Колку е издржлива? Па до, нашиот регион сепак... Добро, значи, најдобро ќе зависи во кој период ќе се јава. Кај нас е проблематични пролетните мразови, не зимските мразови. Так, так. Повеќе ги имаме во постата време. Во екна цуто, значи тоа. Крената веќе вегетацијата кога отпочната, тогаш се и поосетлива е во таа фенофаза, и тогаш штетите ни се уваат претежно. Да. Али се надеваме дека ова година ни беше доста така ризична бидејќи немавме зима. Да. Не само што се јавија многу штетници, значи тие успеват презимуваат, него и одредени болести, значи сигурно порано
се јавија, така да тука, значи, не навремено, апсолутно, ние најдобар дел од земјоделците, не навремено реагиравме, и некој така има одредена скепса или сомневање дека расадот што ни го давате е неквалитетен, видите, вие секогаш можете да добиете неквалитетен или заболен расад. Али пред се о кој се работи, значи, за години каде што немаме релативно добри зими, знаете, старите велат, без добра зима нема добар берикет. И, значи, дел од тие, значи, што не снајдоа одредени неприлики со овошните насади, посебно кај срешата имаше во еден дел од Охридскиот регион, одредена бројка на заболени растенија, дали поради несоодветна примена на препарати, или пак и воопшто нетретирани препарати на крајот на вегетацијата, баш во овај период следува, значи, јесенското прскање. Конкретно јас преку моите, преку контактите со одредени одиледуваши на среша, утврдивме, значи, кај сите оние кај што не ги третирале навремено во овај период со бакарни препарати и срешите или во пролета, знаете, сите бактериозни болести презимуваат и кој ќе отпочне вегетацијата, тогаш не се јават проблемите. Кај нив се јави одредено исушување, заболување на стеблата, али во секој случај не беше во голема мера. Значи, прекорака мора превентивно да ја користиме тие есенски и зимски прскања, кои не се некоја јака хемија, али се толку делотворни, значи, ако немаме превентивата, знаете, исто како кој човекот, ако не се реагира превентивно, тешко, значи, понатаму. Еве, имаме стручно мислење, значи, кога треба да се искористи прскањето, кога треба да се испрскате? Е, па, нема правило, значи, по посета на терен се кај. Не дека е некоја тајна, дека не сакаме да го кажеме. Зависи од вегетацијата, може да заврши порано, може да заврши подоцна, значи, за секоја година. Тука ние грешно, нема правило. Сакам да кажам. Генерално, на есен би требало во периодот на предопаѓање на листот да се изврши прскањето. Поради тоа што ако имате вие благи зими, сите презимувачки форми на болестите и на штетниците презимуваат преку зима, бидејќи е блага зимата, и добивате многу поголем стартен потенцијал за наредната вегетација. И затоа се јавуваат проблемите. Но сепак, кажавте дека имавме релативно поплашлив период, нели, кога беше трежата во прашање, кога требаше производите, плодовите да се берат, но сепак имавме добар пласман. Не споменавте и Русија, дека има интерес дури и натаму да се извезува. Да, да. Како производ. Види, значи, треба да сме среќни ние во Охридскиот регион, бидејќи, значи, тоа како одговара за одгледување на среша, срешата е дефицитарен производ. И плюс тоа е производ кој и тоа како внимаваат луѓето што го консумираат на најзимиот вкус, за разлика од другите овошни врсти, а кај нас пак ќе кажам, значи, овозможуваат климатските услови да имаме тоа како со подобар, поспецифичен вкус на нашата среша, воопшто било која сорта расте на овдека во однос на другите балкански простори. Така да, верувајте, толку сме мали производители ние на среша, дали во Ресенскиот дел, во Охридскиот дел, од општина Дебарц околу Требеништа, е барана на пазарот, и покрај толку мали количини се заинтересирани русите само поради нашиот квалитет, бидејќи огромен е рускиот пазар. Тука ние оваа година, бидејќи прва година сме регистрирани, ета така ни беше целта и директно да направиме извоз, значи имаме право како земјоделска задруга без никакви, значи, посредници, директно да вршиме извоз, и успеавме те најпробирливиот пазар во Дубај, одредена количина. Значи тоа ни беше целта, значи се можело ако се сака. И само тука би напомнал, значи, има одредена скепса кај нашите одгледувачи на среша или оние што имат намера да се бават со ова дејност, е кога ќе се насадат многу далеки имаме пласман, верувајте, Охридскиот регион е толку мал. Јас можам сите да ги израдувам, нас најголем проблем во иднина ќе не е количина да обезбедиме. Така, значи, имаме проблем со количината. Од сите проблеми тој ќе не е најголем проблем. И може би работна рака за верба. Така, значи, и одредена бојазност се плашат, значи, производителите на среша, бидејќи важи правилото за срешата. Ако не ја продадете на време, таа ќе ви продаде вас. Тука ги оправдувам, значи, земјоделците, бидејќи ако немаме не само организирано производство, него и организирана берба, и однапред ако немаме обезбедено пласман за срешата, навистина голем проблем. Е, сега со формирањето на една задруга, значи, која и то како ќе настапи, значи,
Организирана да е и бербата. Верувајте, црешата не смеете ви да се берете денес, ке одите на откупен пункт. Не, таа тоа не го трпи. Него нашата намера, значи, заложби се дури два пати во денот. Предходно договорено со одредени одгледувачи во тие и тие денови. Так. Да се собере срешата и веднаш по неколку сати од бербата да оди владелник. И таму, значи, одведнаш се. На одредена температура. Апсолутно на одредена температура, а не да чекате на откупен пункт. Значи, так. Тоа нас не е целта. Околу пладне, значи, набраната и попладне, значи. И само на тој начин вие можете да гарантирате на откупувачот дека ако е на соодветен начин набрана и складирана, значи, под одредени специфични услови, и тој понатака исто ќе се чува по тие услови, најмалку 20-тина дена му гарантираме дека ќе има како свежа церешната. И најмногу поради таквите, значи, поради таквиот начин на организираност на задругата можеме да постигнеме тоа како висока цена, не само поради квалитет. Морате да му гарантирате дека одреден период ќе стои така како свеж. Така. Споменавте дека како поединци многу малце може нели да се произведува. Иднината и од Министерството за земјоделство одамна е кажале за земјоделството во Македонија само здружување. Значи само на тој начин доколку се здружите може да се има ефект многу поголем. Абсолютно. Генерално укрупнување, ама јас се сомневам дека еден индивидуален земјоделец може да обезбеди 100 хектари цреша. Значи так. Треба се најде начинот најлесен на кој може да се укрупниме. Моментално на нашите услови на развој еден од полесните начини е здружувањето. А и сите оние работи, насоки во кои треба да се движиме како производители на храна, кои светот ги практикува, не можеме да ги направиме како индивидуалци. Еве јас ќе посочам конкретно на примерот на Италија и многу други региони во светот, значи користењето на тие прогнозери за болести, мини метеоролошки станици. Вие не морате да прскате по празници или по тоа дали комшијата прскал или не. Постојат прогнозери кои софтверски ви кажуваат на вашиот паметен телефон дали има услови за појава на болести, дали треба да третирате или не. Ама тоа е еден индивидуален земјоделец од 2 хектари, не може да си го дозволи. Значи тоа е убаво, луксус, да. Значи тоа е насоката, сите тие примената на науката во пракса, што треба да направиме, се со цел да прскаме помалце, а да добиеме поквалитетен и поевтин производ. Значи, по-квалитетни потреби, абсолютно, значи, многу кратна корист имаме. Сето тоа може да го направиме само ако се здружиме. Ако еден земјоделец не може да се дозволи прогнозер, може да се дозволат 10 земјоделци од тој регион, кој ќе биде на сервис на сите. И таа е насоката во која треба да се движиме. Знаете како, народски нели кажано, не треба да измислуваме топло. Така, сигурно. Само треба да ја донесеме, да измислува некој треба да ја донесеме. Или му треба ладилник, на сите му треба ладилник, ама еден не може да се дозволи ладилник. За другата може да се го дозволи тоа. Му треба помош од експерт кој ќе го посетува редовно во насаде. Интерес има ли за здружување во моментот? Па ние 20-тина земјоделци, значи, формиравме за другата да ги исполниме условите за голема задруга, барем за наши. Да се почне од нешто. Према нашата законска регулатива и видете, значи, би дал едно кратко видување во која насока и како треба да функционира една воопшто земјоделска задруга. Таа ни својот развој во што пократок период мора да прерасне полека во центар, во сервис на земјоделците во регионот. Така, може и друга земјоделска задруга, али види, значи, мора да прерасне во сервис на земјоделците. И мора да се окрупни, да го зголеми својот капацитет, бидејќи како мали, 20 и 30, верувајте, толку сме ние мали за само релативно најмалите откупувачи на рускиот пазар. И како задруга, значи, имаме повеќе бенефити, како што напомна Мирчето, а ние како задруга, ако сме поголема, можеме да вработиме и стручно лице. Како помала задруга, можеме да користиме совети од стручно лице со одредена на доктора. Значи, без еден така добар информативен центар, прашање до каде ќе стигнеме. Плюс, кога се работи за субвенционирањето на опрема од страна на владата, како индивидуалец, ако аплицирате, 50% ве субвенцира. Како задруга? 90%. После набавка на одредени репроматеријали, ѓубрива, апсолутно по релативно пониска цена и сигурно по соодветен квалитет. И на крај нема да бидете оценувани од страна на тие кои што го откупуваат вашиот проект, затоа што лесно да ве оцени ако вие имате 500 килограми или 1 тон черешна. А малку поинакви се односите ако настапите како регион со 100 тони черешна, значи. Так, или неколку стотни. Еден од најјаките светски брендови Мелинда од Италија го прават
го сочинуваат членови од региони по број кои се приближно како ресенскиот преспанскиот регион, што е во светски размери минорен, мал. Ама станале еден од најјаките играчи со производство на јаболка. Тие оценуваат, не нив да ги оценува. Ама луѓето сватиле дека тоа е единствениот начин, дека се здружуваат во корист и за интерес на сите што се членови. Сега, дали ќе има интерес или не, тоа останува да видиме, меѓутоа има начини на кои ќе ги заинтересираме луѓето. Ќе ги заинтригираме. Значи, ако успееме преку проекти да добиеме, еве, да речеме конкретно педолошка лабораторија за агрохемиски анализи, ако успееме да добиеме прогнозер во рамките на за другата, ако успееме за другата, ако успее да добие ладилник. Значи, луѓето ќе видат дека тоа е правилниот начин. И тогаш ќе сакаат, веројатно ќе посакаат да бидат членови на таа задруга. Ако пласманот е многу полесен по повисоки цени. Така, па дури за ако репроматериалите ги купувате вие поевтино, бидејќи за другата, ако нарача 24 тони еден шлепер ѓубрива, ќе добие друга цена. Значи, ќе увидат дека е тоа во нивни интерес. Да. И добро е, значи, последниве години се имаме насади на неколку сорти на цреша, кои доаѓаат еден дел од нив за берба пред нашата долгашишка и еден дел од нив после, значи и тие се доста квалитетни сорти, во секој случај не само како задруга ќе сме и поради тоа многу поинтересни за откупувачите, бидејќи им нудите пласман на срешата во доста подолг период, наместо една недела, веќе скоро имаме берба во нашиот регион преку месец, месец и половина. Последниве години имаме, се подинуваат насади на една исто квалитетна сорта воопшто, но најкасните во светот Свитхерт, така да ќе имаме распун на берба од 2 месеци. Тоа е добро и за откупувачите, значи да ги привлечеме, а и за нас самите производители, бидејќи како имаме релативно поголем насад, имаме прилика, значи да сазнеме неколку сорти на цреши да не ни дојде најнаш за берба, бидејќи бербата е специфична кај црешата, се плюс земјоделци да се скептични, ако насадам појке, кој ќе ги бери? Така, камо да имаме за берба? Значи, се во своје време. Има луѓе кои што внимаваат, ќе ги платите посоодветно, значи соодветно да ја збират. Така да, секој проблем се решава, најбитниот проблем е ако рационално функционира за другата, све полека ќе се канализира. Ако ние сме доволно паметни, реално и рационални. Зависи од нас дали ќе успеат. И треба сите заедно, јас мислам тоа е многу битно за овој регион, сите заедно, вклучувајќи државата и локалната и сите ние, да работиме на брендирање. Значи, да. Тука, значи... Понатака може би и на докажување на, ако е возможно да се докаже како сорта, дали е посебна сорта, меѓутоа брендирање на регионот на Охридската черешна. Бидејќи овие услови кои што го даваат тој вкус, вие може да земете дрвце од Охридска черешна да посадите во Скопје, тој вкус нема да го добиете. Значи мора да работиме на брендирање, кој ќе ни отвори многу нови порти. Да, Мирче, напомнам дека значи мора во соработка и со и на централно и локално ниво, посебно апел до локалната власт, односно тука, значи имаме тело ЛЕР, локален економски развој. Мора пополека тоа тело да се сврти воопшто кон сите ресурси економски што ги поседува Охридскиот регион. Верувајте, за жал камо да ни оди уште подобро туризмот. Многу поголеми бенефити ќе имаме од производството на цреш. Ние лежиме на еден мал златен рудник, значи заедно треба првенствено. Значи покрај црешата вие ќе продавате лепенката 5 пати поскапо, а лепенката во целото производство најмалце чини. Да, значи на што мислев тука, на што алудирав? Дали локалната или централната власт? Еве, конкретно ние сега се соочуваме со локација за изградба на ладилник. Имаме одредени сознанија, веќе и бевме на одредена трибина во Југозападниот Плански регион, со сите 8 региони кои ги офаќа овој дел од Југозападна Македонија, и се нудат средства за подигнување на ладилници. Али, за жал, вие предходно потребна локација. Е, тука, мислам, државата дека малку закажала, видите, е сега, има одредени локации во нашиот регион, посебно во делот на село Лакочерај, Долно Лакочерај, бидејќи од прилика тука ни е центарот на дозувачите на Цреша, во средишниот дел на Охридското поле. И тука веднаш се соочувате со проблем дека одредени локации не се наменски, него може да одат тек онака на слободен тендер за друга намена. Тука мислам дека баш имавме средба со локалната самоуправа и дини ја дадовме насоки. Верувате, во законската регулатива секоја држава си ги прави по свој терк. Би било добро едни такви локации во селата
да се типизираат наменски во конкретниот случај за земјоделски задруги, дали ќе се дадат под концесија. Значи, ние тука како се соочуваме со проблемот, ако сакаме значи директно да изведуваме срештата, мораме да имаме наш ладилник. Да, тоа кажавме дека во ова, во ова, значи на берба се говара тоа, да, а, не, да се става во ова ситуација, пак ќе го решиме тој проблем да ескладираме срештата, али ќе мораме да одиме преку откупувачите, конкретно одресен, тие користат овдека во договор со наши локални жители ладилници и се ќе мора пак на нив да им продаваме, али во почетокот нека биде и така, бидејќи апсолутно тие нас не прифаќаат како задруга и ни нудат и во почеток релативно добра цена. Се додека, значи, ете, не знајдеме се ли, пак ќе кажам се. Меѓутоа, борбата е да видите што посамостојни да го... Апсолутно, што повеќе да закружите вашиот процес, значи, конкретно, и да извадите што по финален проект. Локалната власт и централната власт за секој регион апсолутно мора да размислуваат, посебно за Охридскиот регион, верувајте, е, Охрид од година на година не се иселува, значи, потенцијал и то како имаме во ова овошна култура. Али ако овај проблем со ладилник го решиме, верувајте, економски ќе се прероди нашиот регион. Така. Значи, уште еден класичен пример дека треба седнување или на маса, абсолютно, конкретно од една страна да се кажат интерес... рањето, од друга страна да се кажат... Да, така. Но сепак, ово што беше кажано, ќе го слушна тоа нешто треба да го слушна. Тоа е и начинот, нели, преку медиумите најдобро. Па сигурно, ова е зачеток тек, значи, ете, на, конкретно во Охридскиот регион да се развие земјоделието, сигурно. Ке се најдеме заеднички што... начин, апсолутно, ке допре до нефи. Од ова што до сега го кажавте, јас можам само да заклучам дека конкретни сте во барањата. Да. Значи, точно знаете што треба и точно знаете која е насоката во која што треба да се движиме. Веќе кажавме дека едукацијата во моментов е најдобра и најпожелна. Окрупнувањето, така, и на крајот имаме што повеќе производи кои што... Како што веќе кажавте, ќе се бараат производи плюс за извоз, а не да се плаша дека ќе нема каде да се продадат истите. И да се примени науката. Така, и со добра консултација со стручните лица за навремено прскање, за да не испадне после прскав, но сепак немам здрав производ. Во прилог, значи, на здравиот производ од нашиот регион, ни оди и тоа што ние, како екологисти, веќе години назад сме вклучени во одредени движења за нашиот регион, воопшто дел од Преспанскиот и Охридскиот регион веќе се прогласени за биосферни резервати. Беше до Националниот парк Галичица, ете, по интервенција на екологистите, наводно веќе имаме информации дека сиот тој дел се прошири на Охридското поле. Значи, тоа ни е уште еден поен, плюс дека, ете, верувајте, сите тие кои се заинтересирани за набавка среќа од Охридскиот регион веќе ќе видат од каков регион, значи, излегуваат нашите производи, значи уште еден плюс, и тоа треба да и то како да го искористиме. Уште еднаш, нели? Производ имаме, треба приказна да направиме со еден збор. И да продадеме приказната, да си направиме. Ама прво треба да ја направиме. Да. Така. Уште еднаш апел, нели, ете, за брендирање на трешата, затоа што сме специфични по токму овој производ и горди што го имаме. Во секој случај, уште едно одбележено Охрид и на овој регион. Мене ми останува да ви се заблагодарам. Имаме ниште многу да зборуваме на оваа тема. Во некоја следна прилика ќе ве замолам повторно да ни се приклучите. Некоја друга тема, сепак од земјоделството. Ви благодарам што се одзвавте на поканата и ви очекувам повторно. Благодарам на вас. Почитувани, се надевам дека ова што го слушнавте беше интересно за вас. Само еден мал дел споменавме и за производството, за гледувањето на црешата, но оние битни моменти кои што се за вас, нели, окрупнувањето и начинот на прскањето, се надевам дека ги чувте. Ви благодарам на вистина што не следевте. Ова беше емисијата Импромту, вечерва посветена на Охридската треша и на земјоделството. Ви благодарам на вистина што не следевте. Имајте пријатна вечер. We'll be right back.